Ова е работното место на 39 годишниот Фатмир Шабани. Секој ден со количка по Кумановските улици, од контейнер до контейнер, собира пластика. Буричка низ отпадот и бара пластична амбалажа, која може да се продаде и на тој начин да го прехрани своето семејство. Шабани не е единствениот кој преживува од собирање пластика. Според неофицијалната статистика од собствениците на отпади во Куманово, во нивните тефтери се забележани дури над 1800 луѓе од различни возрасти и пол, кои во одреден период од годината носат на продажба пластични производи кои ги собираат по контейнерите и депониите во градот, а нивната работа не е регистрирана. Се проценува дека на територијата на Република Македонија постојат околу 5000 неформални собирачи на отпад, кои се маргинализирани, дискриминирани и со ограничени социјални права. Не дај Боже да свакогом ова да се случи како на нас, мислам, ромите и македонци, некои имаат и тие идат по контейнери, ама од добројна не идат, од немаште идат народ да собират. А по контейнери има свашта има. Мора да се бере флаш. Нема откуде да едем. Па 4 деца, они 2, 6, ми троица, колку бива тој? Значи 10 души. Све 10 души, да. Само тоа живеемо, социјално не земемо. Неформалните собирачи на отпад во најголем дел се од семејства со нерешен социјален статус кои живеат во импровизирани домови или дивоградби. Се работи за луѓе со недоволно образование, поради што не се конкурентни на пазарот на трудот. Најголем дел од нив се корисници на минимална социјална помош или воопшто не примаат никаков надомест од државата. Нашите соговорници тврдат дека заработката од собирање на пластика во Куманово е минимална, затоа што конкуренцијата е голема. Со солзи во очите и со растрепенен глас, Фатмир раскажува дека нивната борба за секое шише е немилосрдна. Почнува рано наутро, а завршува доцна навечер. Мора да си побрз од другите за да обстадеш, а никогаш не се знае колку ќе заработиш. Како да ти кажам, колку да може да се преханат? 100 денари, 200 денари, 300 денари, некој пат нема ич, многу луѓе собират и така. Да не е моје дете што работи овој работа што собира флаше, картони. Ми 4000 зимамо постојано. Не може да живеемо со тие пари. Што дава држава 4000. Онда да не собира да работи, ми ќе трпимо за леп. Па беремо, например, кад има флаше 20 кила, 30 кила, 15 кила, 10 кила, никој пут па ич не беремо, зашто пуно луѓе ги бере. 12 динара кило, например 10 кила, колку пари ќе скочи, ја не сум писмена, не знам да рачунам. Фатмир Шабани живее во населбата Бавчи, а со собирање на суровини се занимава откако памети за себе. Се сеќава дека како 7-годишно дете, додека неговите врсници се играле, откако ќе се вратат од училиште, тој со импровизирана количка ги поминувал сите контейнери во градот за да собере што повеќе пластика и метал. Секој денар во семејството им бил добре дојден, поради болеста на неговите родители. Во меѓувреме и тој формирал семејство, но му се нарушило здравјето, па со постојаната парична помош по основна инвалидност не може да ги покрие ни трошоците за лекови. Јас се заразив од инекција некој и добив тоа, како се вика, некој инфекција, некој едва се излечив од тоа и така, и после тумбур на мој мозак прекарав во Скопје 2000-та и нешто година. И некогаш не памтам, некогаш со нога не сум добар. Кога одам, можда да паднам. 3 пати сум паднал и ми се кочи вилица. И тоа ми е болест. Али од немоштија мора да ги земаме, док да го земаме тоа постојано. Мора да
поработуваме нешто, да си ги земаме апчињата. Заштитната опрема и здравственото осигурување се од клучно значење во работата на оваа група на луѓе. Освен што самите директно се изложени на зарази, индиректно постои опасност од појава на сериозни болести и инфекции и за членовите од нивните семејства. Тие немаат средства да обезбедат соодветна опрема за заштита, а државата не покажува интерес да им помогне. Колко можемо ми како отпад припомагаме с рукавици, с кондури, с лишта, али тоа е ништо однос ако држава не поведе ред на ними и да ги регистрира. Држава на тие собирачи, бар ако ништо друго може с некој си документ да земе да ги даде не социјално, него да смисли нешто да ги осигура тие луѓе да имат некој социјална сигурност. Кога нас се свето фрли и он брца у тие контейнери наши, с 1000 болести може да се добие. Ретко кој од нима не е, да кажемо, здрав. Нека ги прегледав, сигурно 95% су веќе с нешто болни луѓе. Користиме ако најдеме во контейнери некои ракавице или било што. И они се некогаш купуваме, ама кога имаме пари, пример за дома да донесеме, а после за мене, пример, ако има 20-30 денари, тие најевтини што да ги земеме, ама стално јас не можам да купам. Ако купам рукавице, јас дома нема што да донесам. Макар парче леп да донесам дома, да ги прехранам моите фамилија. Па да ни дав никој панталоне, ништо, например, јакне, тија што се вржи овде, например, рукавице, например, никој количко, ми шетамо с бебишка количка, бебина што ги вози. Тој беремо флаше, па ставимо дозгор, пев да ги носимо дом. Општина Куманово во 2014 година со неколку невладини организации изработи локален акцијски план за вклученост на неформалните собирачи на отпад. Бобан Бојковски, инспектор по животна средина во општина Куманово, беше дел од тимот кој работеше на планот. Вели дека идејата за усвојување на документот била да им се овозможи на сите невладини организации кои што ќе аплицираат пред домашни или странски донатори да имаат силен инструмент во рацете, дека општина Куманово ќе ги поддржи доколку работат на проекти за унапредување и подобрување на условите за работа на неформалните собирачи. Според Бојковски, општините се немоќни сами да се справат со проблемот, бидејќи државата нема организиран систем за управување со отпад. Ние за ваков систем зборуваме на национално ниво стратегија 2007 година. Требаше да се реализира. Помина сите рокови. Понатаму ние како североисточен плански регион. Исто така сме во тој процес на формирање заедно со источниот регион, сега и другите региони во Македонија, конечно да се направи организиран систем на управување со отпад. Наша држава прво треба да организира собирачи кои се собирачи на отпад, кои живи во тој пластику. Прво што треба да им го решим плаќање. Затоа што тој се луѓе без школу, без сметку, без ништо. И он кога ќе донесе 1 кило и 2 кило и 3 кило и 5 кило пластику каде нас, и му плаќамо на njega, ali on, за да му платиш на njega на сметку за 5 кила пластику, 5 кила пластика, ако е тврда пластика, гајба и вој, 30 денара, 5 кила шишиње, 60 денара, кило искачав, а еден налог у банку што ќе отиде кошта плюс 70 денара. Па треба да извади жиро сметку и за 70 денара никој не се нафаќа, тако да муку мучимо прво с тој проблем. Покрај институционалните пропусти, Бојковски смета дека за состојбата во која се наоѓаат неформалните собирачи, дел се виновни и самите, затоа што не прифатиле организирано да настапат на пазарот на трудот. Кога би сакале тие да се организираат, дали на ниво на некои задруги, дали на ниво на некој неформална група, било што, ние би им нашле начин и како институција за да им помогнеме. За жал, тие не сакаат да се организираат, баш плашејќи се да не си го изгубат тој статус што го имаат како социјални лица, кои што земаат бесплатно здравствено осигурување.
Надлежните и граѓаните имаат забелешки на навиките и однесувањето на дивите собирачи кон животната средина, бидејќи немаат поминато соодветна обука за собирање и селектирање на отпад. Нечесто може да забележиме дека дивите собирачи влегуваат дури во самите контейнери. Останатиот смет, кој што не им е потребен, го оставаат блиску до садовите поставени за смет. Подоцна самото јавно предпријатие има проблеми да оди тој смет да го собира околу самите садови или самите контейнери кои што се поставени на одредени локации. Исто така нечесто имаме исклучувања за влез, нелегален влез на самата депонија која што располага градот и јавното предпријатие. Тоа представа навистина голем проблем. Ние повеќе пати имаме реагирано до надлежните служби, до СВР Куманово. Позитивната страна на нивната работа е сепак непроценлива, бидејќи тие се единствени во државата што ја собираат пластиката од јавните површини и со тоа го спречуваат понатамошното загадување на животната средина од најразновиден тешко разградлив отпад. Истовремено, со процесот на рециклирање не се произведуваат нови количини на пластични производи, туку се користи истата суровина. Одамна, во Куманово на 15 локации се поставени контейнери за примарна селекција на отпад, а тоа значи помалку работа за собирачите на пластика, хартија и стакло. Многу тоа попречува, пошто од тоа живееме ние, а они сте поставили контейнери и нема више каде што да собираш. Понапред имаше некој динар се вади, ама сега колку и да идеш, цело Куманово да го просиш тата, дали ќе собираш 10-15 кила флаши. Многу и претерано, али од немоштија собираат луѓе. Директорот на јавното предпријатие Чистота и зеленило, Даниел Стојчевски, вели дека општината мора да ја заштити животната средина, а проблемот со дивите собирачи ќе се обиде да го реши на задоволство на двете страни. Она што сметам дека е потребно, ние прво треба да направиме анализа, да имаме точно увид за колков број на луѓе станува збор, која е таа категорија на луѓе, да ја направиме таа анализа, па подоцна еве како јавно предпријатие да поднесеме една иницијатива до општина Куманово, па во заеднички рамки да изнајдеме начин како тие луѓе да им направиме, да ги вклучиме во работењето на јавното предпријатие, да можат на некој начин да си го обезбедуваат парчето леп како што е треба во законска форма, а од друга страна и самото јавно предпријатие да има бенефит од тие луѓе да ги искористи кога веќе решиле да работат на таа проблематика. Доколку започне, сум оптимист дека ќе започне и процесот на дополнителна селекција на самата депонија горе, тие луѓе и текако ќе се добродојдени за самото јавно предпријатие. Она што е потребно само да ја изнајдеме формата и начинот како тие луѓе да бидат вклучени во работењето на јавното предпријатие. Ако имаме добро организиран систем на управување на отпад, нема да има потреба да се фрла пластична амбалажа по реки, односно на јавна прометна површина, него нели ќе се има точно определени начин како тоа ќе се собира. Значи ќе имаме примарна селекција пред се на отпад, кога ќе имаме примарна селекција на отпад, понатаму тој отпад се знае како се третира понатаму негов ток. Така да се помалку и помалку ние ќе имаме општеството ќе има потреба од овие неформални собирачи. Центарот за ромска заедница Дром и Македонското здружение за заштита при работа преку проектот вклучување на собирачи на секундарни ресурси од комунален отпад од Куманово и Крива Паланка во системот за безбедност и заштита при работа на локално и национално ниво обезбеди 118 комплети на заштитна опрема, кои ќе бидат поделени на неформалните собирачи на отпад во Куманово и Крива Паланка. Истовремено е формиран клуб на собирачи на отпад во просториите на Центарот за ромска заедница Дром во Куманово. Преку овие активности ќе се помогне да се подобрат условите за работа и ќе се даде поддршка на неформалните собирачи на отпад, додека не се најде системско решение за натрпаните проблеми на оваа група на граѓани и нивните семејства.